Завршија деталните геолошки истражувања на јаглен во Делчевско-Пехчевскиот басен. Првичните резултати од теренските истражувања ги потврдуваат очекувањата за значителни количини на јаглен и во Делчевскиот дел на локацијата Кестамер Трегор и во Пехчевскиот дел кај Панчарево Истевник. Со некоја динамика, после 2018 година очекуваме да почнеме со отварање на рудникот. Тоа значи прво вработување за граѓаните, а понатаму и за општината концесија, бенефит, кој што секако ќе допринесе за развој на и реализација на сите предвидени проекти. Пехчево, за разлика од Делчево, не се плаши од загадување на животната средина, доколку овде проработи рудник за јаглен. Првичните разговори што ги имам направено и по анализите што се направени и конкретно активностите што се предвидуваат, мислам дека нема да има еколошко загадување, заради тоа што баш локацијата е на такво место да не би имало некои значителни пореметување на еколошката средина. Инако оделем, не информираат за конкретни резултати од истражувањата, тоа го најавуваат откако ќе се изработат потребните елаборати кои се очекува да бидат готови до крајот на годинава и потоа ќе се знае конкретно со колкави резерви на јаглен располагаат на одјалиштата и каков е нивниот квалитет. Оделем исто така потенцира дека ќе следува изработка на студија за оправданост за секоја локација, која што ќе даде насоки за наредните чекори кои би се презеле во однос на исплатливоста за отворање нови рудници за јаглен, земајќи ги предвид сите техноекономски параметри, како и нивното влијание врз животната средина. За овие инвестициски активности, АД Елем обезбеди 905.000 евра од собственото работење. Дека Делчевско-Пехчевскиот басен крие големи количини квалитетен јаглен, било потврдено уште пред 30-тина години. Првичните анализи тогаш покажале дека овде има околу 50 милиони тони јаглен.